Невролинг, лингвистичко програмирање. Што најчесто погрешно сваќа? Дека е нешто невозможно да се смени. Таков сум ја и мајка ми беше така. Значи, луѓето се предаваат уште пред да пробаат. Имам клиенти што имале, например, повеќе од 10 години панични напади. 3 сесии. Готово. Нема паничен напад. Ние сите сме родени со таа способност. И ние за да преживееме како бебе, ние ги чувствуваме нашите родители. Прашањето е кога си го изгубил тој сенс. Татко ми вака, мајка ми така, колку години имаш 40, кога ќе пораснеш? Ама тоа отвара очи, така? Еве што е во Македонија стандард. Кјути има и полош. Да, зашо зборим? На први плата? Шо се жалиш, поди? Редовно е? Тука Netflix имаш, подкаст имаш, таму вода не пеат да пијат. После тоа отидо во Санта Крус, Калифорнија, што заваши NLP мастер тренер. От таму, тие двајца што агиат сега на коучинг конференцијата у Македонија. Прва меѓународна коучинг конференција. NLP коучинг, екзекутив коучинг, лайф коучинг, системски коучинг за луѓе кои што сакаат да слушат, да добијат некоја техника, алатка за коучинг, за само себе, за тимови, за спортисти, за што и да е. Коучингот е примален во се. Е, пак му ова. Не бе, ке се... Ке, ке на зафркава се. Тоа, мајсторе! Так ова не го снимивме. Снимено е, све е снимено. Све е снимено. А, убиство изошло. Све е снимено. Okay. Ушто не сме почнале. И го најде крајот. Јенва. Сега ги исключи овие само, така? Габор, мате, ако сте слушале, си имам исто лично и запознаје. И со... со травмите. Се, он е у задње време познат. Задње со Габор, мејт? Да. Ја сум не, мејт, мате. Конекција со Габор, мате. Сите ми викаат што го донесеш у Македонија. И кој ќе дојде? Ебе, ние кај нас ќе дојде. Да, ма. Подкаст ќе правиме. Има апиријанс фи бара човекот? Да. Како не бара, бе? За подкаст не знам дали бара, ама бара за... Ја го барав, онака си направиме муабет, вика со радо срце, ама немам време. Значи, он е пребуки. Сигурно нема време. И културно откачување. А човекот е... Како го преведувате НЛП? Невролингвистичко програмирање. Невро? Така, ама кога ќе кажаш на... Ај, после. Кога ќе кажаш на обичен човек под наводници, на онака, човек што прв пат слуша за такво нешто, неупатен. Да. НЛО. Ама... Не, еве и да му го кажаш цело. Нервно лингвистичко програмирање. Што си помислуваат така, кога им кажаш? Па еве, снимаме или не? Да, после. Снимаме 10 минути, више. Не, ама почуваме или... Да, слободно, објаснуј си. Иначе, сериозно и ова ме интересира. Што си помислуваат така, како ким кажеш? Да, види, кога дојдов ја од Холандија, нели, кога почнав со НЛП-то тука, се бавам, прво мислеа НЛО. Па... А тоа е? Неидентификуван летачки објект. О, ДБНЛО, UFO. Да, после ким објаснеш, нели... Малце повеќе комуникација со сам себе, да открие своји несвесни процеси на размислување, нели, онака. А уствари е баше комуникација со сам себе. Како комуницираш со самиот себе и дали тоа ти носи резултати. Тоа е едноставно кажан. Меѓутоа е, многу е и самиот наслов, невролингвистичко програмирање. Значи, како мозокот ти функционира, на што ти е програмиран, така? Како тоа го искажуваш и како тие програми ги живееш. Ние сите имаме програми. Так. Каков ти е хардверот и после софтверот, ти да не го... ти функционира, викаш, па не функционира, пошто хардверот е проблем. Тоа е убава метафора, паралела, убава символика е тоа со хардвер и софтвер. И програмирањето се однесува на софтверскиот дел од приказната. Стиснеш дугме, реагираш на некој човек или ситуација, не соодветно за ситуација. Ти после викаш, не требаше вака, требаше така, ама тоа е програмот. Е, ама на луѓе, кој ким кажеш така, дали сваќаат дека тоа се вклучува и дека имаш и контрола врз тоа? Може да си го смениш?
програмот. Да, колку навики вие сте сменили? Еден сам. Многу. Зашто не можеш да створиле и сменил? Така? Баш така. Апсолутно се согласуваме ние со твоја. Да. Се работа све може. Ние само само копаме се. Да. Копаме длабоко. Ја максимално согласувам. Значи ако имаш ти волја и сакаш, не може нешто што не можеш да смениш. И не може никој друг да ти помогне. Никој, точно. Може да те води низ некаков процес, ама пак кога ќе заврши на пример коучинг сесија, тренинг, ти излегуваш и треба напреш нешто. Да примениш. Да. Толку, ако не применуваш, е ништо ова NLP-то не го бива. Еј ова коучингов не го бива, па не правиш ништо тоа. Што тоаш најмногу ги избунува или што најчесто погрешно сваќаат во врска со ова? Кој им се каже на луѓе НЛП? Дека е нешто невозможно да се смени, која луѓето се идентификува таков сум, ја и мајка ми беше таква. Mm-hmm. Тоа е дупла програма. Таа е програма. Таа е дупла програма. Сори, од фикст мајндсет како да излезеш на некој начин? Тоа е тоа. У growth. Да. Значи, луѓето се предаваат уште пред да пробаат. Од кај потекнува? Дека са ние ке многу асоциации ке наоѓаме. Да. Што од фикст мајндсет? Што да. Од Тони Робинс го спомнавме? Габор Мате. Са ја и Жаре, од околу, например, имаме слушано многу работи на темава, ама баш конкретно НЛП, како, која е приказната на НЛП-то, од кај е зародишот? А, тоа е Америка. 70-те години, значи, студенти што правели истражувања, исто така, нели, и професори, значи, од разни области, лингвисти, овако, антрополози, значи, ствари правени се истражувања, моделирани се успешни успешни луѓе, успешни во својата област. Како го права тоа? Например, Милтон Ериксон бил најпознат хипнотерапевт во светот. Значи, му нема рамен. Тој одамна е починат. Меѓутоа, него го моделирале да видат што тој прави, што луѓето имаат фантастични резултати. Вирджинија Сати работела фамилиарна терапија. Значи, не изја моделирале. Моделирале успешни бизнисмени. И доаѓале, у ствари, до заклучок дека сите имаме некакви програми што си ги носиме. Така? Што ни се создадени во текот на живот. И всушност, не е важно ти што ти е тебе проблемот. Туку важно е зошто ти го доживуваш проблем. Така? И тоа е многу ключно рефрејминг. Не е ни битен проблемот. Зошто ти прави проблем? Зошто е кај тебе тоа проблем? Да. Тоа е зашто ние имаме структура на размислување, која што е базирана на различни убедувања од минатото, нели што ги имаме семени, и да не заборавиме емоционално наследство. Сите имаме. Од баби, прабаби. Сакал некел? Како? Сакал некел? Сакал некел, тоа ти е дадено, ама тоа не е па лошо. Значи, ние, така, тоа ни е нас, да кажеме, многу интересно, зашто тоа можеш да направиш развој. Не мора ти биде пречка. Може некаков пример да се изводи за емоционално наследство? Да. Емоционално наследство, например, може да биде некој да има постојано чувство на тага. Лупам се. Или добро. Лупам, ебе тагата земја. И не знае зошто? Да. Нема конкретна причина, ама све го сваќа, све што се случува и некаков предисек, одма го прави тажен, депресивен. Ако ќе земеш свакако, ќе разговараш со таа личност, нема конкретна причина. Меѓутоа, например, која работам јас, ја малце ни отидовме, нели НЛП-то, НЛП-то мене ми е базата, меѓутоа ја работам семени. Системски пристап имам. Значи, ти не можеш да гледаш само личноста една како една. Мораш да видиш од какво обкружување доаѓа. Значи, а тоа е семејство. Нормално, да. Што се случувало во семејството. Затоа што ако работиме само на менување на програми, тоа е еден дел само. Меѓутоа, ако ние не го сметиме кодирањето на програмата, што доаѓа од семејниот систем, од твојата стратегија на преживување, на справување, работиш само површински. Добро, и са, например, тагата, нели? Са откриваш у ствари дека, например, таткото има изгубено мајка, бил сирак од млади години, и во него ја носи тагата, значи нема животна енергија,
доволно човекот го сака детето, го обожава. Меѓутоа, тагата како емоција постои во семејството. И сега едното дете, не дека тоа сака наметно, бидејќи е лојално, подсвесно на таткото, припаѓа во тоа семејство, тагата е исто така дел од неговото живење. И како се решава? Многу лесно. Хипотетичкава ситуација, да, мислам. Многу лесно. Прво татко да треба се реши или нема не, потреба? Татко не. Да не го решаваш. Значи, или со констилациите? Ние минатото не можеме да го смениме. Така, меѓутоа можеме да смениме начинот на кој што го доживуваме. Значи рефреймингот пак доаѓаме до тоа. Што значи тоа? Ако, например, еве, сум тажна, ја можам веќе свесно да почнам да работам, да се прашам себе си, окей, која е причината во моментов што сум тажна? Океј, ке најдам нешто. Дали е тоа толку големо? Каде ја чувствувам таа тега? Од еднаш, например, некој ќе каже, па се наведнува телото, осекам некаква тежина, затоа ја викам, оди прошетај. Излези надвор, затоа што таа тага не е постојано. Доаѓа, поминува. И са ти ако останеш во тој момент, еве, тажна сум, депресија, готово. Меѓутоа, ако ти направиш некаква промена со тоа, прво се осврстиш, се само коучираш себе си. Дали во моментот, дали ова на вистина толку тажно, што ја во моментот го доживувам. Значи, тоа е сам. Меѓутоа, се прави, тоа се прави консталација, се вика тоа системски консталации, да видиш. Тоа со групите, кога се некој член од семејството? И со групи, и еден на еден. Тоа како дел од терапијата, вали? Системски коучинг е тој. Вие не го викате терапија намерно? Или па има не, разлика? Да, има разлика, да. Има разлика, пошто коучингот е, например, мислам со секоја почитна сен, ели? Коучингот е практичен. Коучингот тргнува од сегашноста. Да, дознава што било во минатото, меѓутоа во коучингот настани не интересира како ти сега во моментот реагираш на тоа. Так. Што прави твоето тело? Каде го чувствуваш тоа? Кој ти е внатрешниот диалог? Што си зборуваш себе си? И, каков ти е внатрешниот коуч? Ете, така. Да. И од тука, одма во иднината. Што понатак? Каков резултат тоа ти носи сега и за подолг период? Ние можеме да се враќаме назад и да збориме за минатото и вака требаше, така требаше, ова ете, мајка ми е крива, она не ме подучувала или не знам што. И што имаме от тоа? Ти како се носиш со тоа? Дали ќе продолжиш да се тажиш себе си? Улогата на жртва? Да. Океј, слободно, можеш, ама да знаеш дека резултатот кој ќе ти биде, како овој, како сега. Нема промена, зашто они со жалењето и со тие конфирмации ставаш само. Да, депресивен сум, депресивен сум, тажен. Да. И ќе станеш. Ќе стане. Self-fulfilling prophecy, како е на македонски. Да, не, па тоа е. Се, самиот ќе се убедиш за нешто. Ќе стане вистина. Ќе само исполнувачко. Така, че депресивен, да. Тажен, и ти стварно ќе останеш депресивен. Ќе останеш, да. Меѓутоа, тоа е што ние мислиме дека нема решение. А решението не е никаде освен во нас самите. Се... Ама звучи едноставно, нели? Да, ама јас сакам да пробам сам за себе да некако по-дефинитивно си разграничам од друг тип на терапии. Нели има гешталт, има јунгова психологија. НЛП-то е базирано на гешталт. Што значи тоа базирано на гешталт? Епа, техниките, структурата на гешталтот, како е формиран, како е работен, НЛП-то ги има користено тие техники, модифицирано, така? Затоа што гешталтот исто се занимава со структура. Значи, исто е многу интерес. Еве, да не филозофираме многу, да не објаснувам јас многу, за да стане практично. Ајде. И јасно, ова е татко ти, ова е мајка ти. Добра. Можеш да ги наместиш според тоа како ти ги доживуваш. Ја, јако. И не мора, тесно. Ама не треба поставувам се други прашања. Како и да ми дојде, така? Не, зашто јас и тоа работа. Така? Значи, ние може да збориме многу. Меѓутоа, ако ја тебе не те прашам во моментот, нели, например, зборуваме нешто, имаш ситуација некаква и се дознаваме дека, у ствари, мене одма ме интересира прво ти од каде доаѓаш, каков е твојот систем,
која е твојата улога во овој партнерски систем. И сјаки ти има разлика, ќе ти значи нешто ако ги наместам вака или овака или вака. Не влегуваме во детали. Не, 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 ако и да влагаш, и да влагаш, ако иш. Много интересно, ова е баш супер. Е. Да. Вака сакам да ги си. Рамо до рамо. Ама и да се фейсинг на кај мене. Okay. А, на кај тебе. У ствари, ти гледаш на кај ниф и ни... Се гледаме. Ова има лицето. Да, окей. Okay. Дека ова преска вака беше свртена и само okay. го сврта вака. Добро, се у ствари, двајцата се свртени на кај тебе и ти на кај ниф. Да. Дали е сега ова вака како што ти мислиш дека е, посакуваш да се еден до друг, или е реално вака? Реално е и вака сакам. Не, ни сакам другачие. Не, да, меѓутоа како било кога си бил дете? Јако! Ова го знам само од приказни, затоа што не ми е мене искусано. Не, а ти... Кога сум бил као дете, или? Не се сеќаваш? Сите ние знаеме како. Аха, значи нешто што се сеќавам. Не мора случка. Како ти? Да, претпоставувам. Да. Сеќаваш вака малце. Како си ги доживувал? Малце вака. Океј. Okay. Кој е ова? Татко ми. Татко тоа е. Мајка ти? Мајка ми. Добро. И сега во оваа состојба, во оваа консталација, исто се свртени на кај тебе? Да. И сега гледај се, ова е тотално различно доживување отколку ако е вака. Така? Абсолютно. За тебе, нели? Да. За, не навлагаме многу, меѓутоа, мене ме интересира ова, и ако ти треба да се наместиш себе си овде, кај би се ставил ти како дете, еве, ако си ти, еве, чашот? Ако шо бе впреска, вак? Е, вак, збориме за... А ова ко детето? Да, се си детето. Добро? Кај стоиш ти како дете? Па е, вак. Тука? Да. Да, пред нив. Ама свртен на кај нив. Да, се гледаме. Се гледате. До... Имаш брат, сестра? Имам. Постар помал? Помала, еве, одма до мене вак. Да. И она е одма до мене. Да. И легни го дете. Еве, јас сум овој, еве, јас сестра. Година и пол. Ти си... Прв... Јас сум овој, еве, јас сестра. Да. И се, каже ми, ова е навака сте свртени, да, така? Да, секој што гледаме. Замисли да е вака. Знам на шо мислиш, не ми се свиѓа одма. Да. Да. Да, а што предизвикува ова кај тебе? О... Ако кога би било вака, ќе било одалеченост. Да. Нема блискост, нема контакт. Океј, ај вака се ке ги свртиме. Имаш партнерка? Имам жена, имам керка. Океј, кај ке ги ставиш нив? Уште сме у истава консталација? Да. Зашто? Ене, ти Евеа, жена ми. Добро. Евеа, жена ми. Одма до мене и она гледа така. И на керка ми, еве, керка ми. И она гледа на кај твоите. Керка ми гледа на кај нас. На кај вас. Ама кај неговите. Не, у оваа констелација се, јас се држам у оваа рамка. Да, да, што сега замисля, го ставиме системот на сопругата, така? Тоа ке има некое место. Да, да. Меѓутоа не го ставаме затоа што тоа не е твој систем. И плюс прекомплицирано ќе стане. Не, за... Е, неаме толку шиши, неаме толку стварни на маса. Ама гледај колку станува се по-комплексно. Да. Замисли, ставиш се баба, дедо. Оф, оф. Да, тетковци, тетки, чичковци, да. Друг дедо и баба, дедо да ставам. Да. Имам и тука и таму. Замисли тоа ќе дое навака абортирани деца. Значи што значи тоа? Тоа е толку комплексно што ти мислиш дека си ти ова си ти, без дека си ти. Да. Единствен некако посебен, така? Меѓутоа ако гледаш релациите, све што се случува тука, ставиш баби, дедовци, ние постоиме првично поради релациите. Меѓутоа ова е една улога. Која улога ја имаш ти тука во овој систем? Што значи улога? Што ти си правил за да го балансираш? А јас што сум правил? Како тоа дете? Е дел од програмирањето? Да.
А тоа е програмата. Затоа што ние така се креирала програмата, што јас сум правил во тие години. Која била твојата несвесна улога во семејството? Што се несвесни улоги? Балансер, дистрактор, написи се. Да. И тоа после се ти влијае на се што правиш во животот. Многу тачно знам што збориш. Многу тачно знам што збориш. Точно, сте гледа и по ликот ти се гледа. Дека прави одма промена. Зашто едно е вака, така, а друго е вака, вака. Друго е кога дојде керка. Се е друго, знам. Друго е кога дојде супруг. Ама и се ми е јасно, мене ми е многу јасно цела оваа констелација, односите, релациите. Како треба да биде? Што е многу важно, сега ќе ти покажа. Чекай, ама мислиш дека има како треба да биде за секој? Ке ти објаснам што е тоа. Ова е он, сврка. Тоа е сестра му, ова е жената, лео, детето е тоа. Јас сум овој. Да, ти си овој, ова е сестра ти, така? Добро. Ова е твоето дете, ова ти е супруга. Не се гледаме на така? Генерација пред генерација пред генерација. Сите гледаме у иста насока? Напред. Не е лесно тоа да го направиш. Не значи дека ти се одвојуваш од твоите. Меѓутоа, ние децата сме и днината на родителите. Не значи дека ти ако си свртен вака, дека не се грижиш за нив, немаш внимание. Меѓутоа, проблемот е, ако е вака исто. Он меѓу неговите и жена му таму, да, како не. Сите сме биле така. Не, ова ми се свига, ова ми се свига. Да, кажи. Ама и на некој начин им го чуваат грбот, они го чуваат грбот на едната генерација. А, да. Така ги доживеав јас. Замисли керка ти твоја да е свртена на кај вас цел живот. Убо ми така. Ама не е лесно. Да. На 25 кој ќе биде? Знам за што збориме. Знам за што збориме. Знаеш што е ова? Навака свртен. Лојалност. Родителите. И всушност тоа е нашиот предизвик. Не значи ако си вака, дека не си лојален. Ама оди, сврти се вака. Така? Не е лесно. Ама значи дека си одиш по твојот пат, да речем. Така е правил. Така е. И треба овие двајци исто да ги пушта децата додат по својот пат. Меѓутоа, сега збориме друга констелација. Не така да е хипотетично. Мајка ти замисли, ако овие двајца немаат конекција. Одбива која причина. Све комплицирано. Едно детето ги врзува. Аха. Детето збориме е живи се разведени, да речем. Не. Партнери што нема добро, тоа не мора да се емоционална така, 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 така. Тоа е бетер. Тоа е бетер. Се предизвик. Нема бетер, по-бетер. Колку комбинации са овде? Милион. Ми се свига, нема бетер, по-бетер. Се е лошо. Се е бетер. Се е бетер. Да. Е, са замисли, ајде ти да кажеме, си бил вака, нели? И ова е интересно, сега да не... Ова више не сум јас да не стане забуна. Ова не, ама ти вака почна. Сега се хипотетични се. Скоро. Значи... Ама тоа за дете која ме праша. Па нормално. Дене се друго. Ама и тоа е интересно. Нели? Ја пробав као дете да отсликам, а за дене се друго. Не одам во детали се, ама која би дошло кај мене на коучинг, ми ме интересирало што значи ова што е мајката напред, да, позади, што значи тоа што си ти свртен на кај нив, нели? Тоа све си има за... Јас не можам да кажам што е. Си носи он емоција што... Да, си има некакво значење. Да, панти, да. Значење тоа. И не е ова апсолутно ништо лошо. Значи, родителите и да биле вака, и да го ставиле детето меѓу нив. Само друга ситуација. И они правеле најдобро што можеле умееле, меѓутоа прашањето е дали ти си се уште тука? Е, тоа е прашањето. Не е црно-бело. Програмата, или дали лоша си наследил? Од несвесната улога. Така. И не е црно-бело, тоа се абсолютно органски фази, периоди, абсолютно. Вака, онака, затоа викам, денес е другачија, тоа ж било така, ама околностите на животот се менјат. А замисли, починува еден родител. Одма некој се останува на негово место. Да, и зависи кога. Тоа како нагон го имаме, природен. Заштита.
Значи, ние постоиме поради релациите и што е најважното во системот, ние за да преживееме мора да припаѓаме. Да. А системот се има свој заплети, има нели динамики, тоа би кажат образци на однесување и ние све правиме само тоа да е избалансирано. Аха. Значи, тоа е нашата улога. Ако, например, родителите немаат однос меѓу себе, или имам, например, емоционално недостапен родител. Так. Што е возможно, затоа што може би имал трауми, имал загуби во животот, не можел да се носи, тој не значи дека не го сака детето. Ама може би не е навикнат да ги расшири рацете. Има и он свои трауми. Да, не, научене, може би. Не дека ги затвара, меѓутоа научене да не покажува. Со таква енергија да настапува у живота. Да не покажува любов. А не дека нема. И сега ти, како дете, учиш несвесно како да се носиш со тоа. Да бе, некој гардови дигаш. Како да привлечеш внимание. Како да добиеш внимание од него. И ако не го добиеш од емоционалниот недостапен родител, ќе бараш напор. Во било што. Може да биде и во зависности, може да биде и во начин на однесување, на, нели, во работа. Да припаѓам на работа, све ќе правам лојален работе. Ќе бараш припадност у ствари. Да. Да си најдеш племе, да. Кеш, средината. Да, средина кај што припаѓаш. И тоа е најчесто во тинеджерските години се случува, кога тинеджерите... Сите експериментираат, нели? Да, сите, експериментираат, бараат место, пошто сака некаде да припаѓа. Ама екстремно однесување имаат оние тинеджери, кои што дома го нема чувството на припадност. Да. Не постојат палави, глупави, бесни деца. Децата само ја покажуваат динамиката, заплетот во семејството. Не постојат глупави деца. Они се огледалото, уствари. Да. Они, уствари, преку јаско правам преку, констелација. Се, да, семени, например, да ми дојде цело семејство. Еве, например, во ваква постоја. А и така, цело семејство дојде? Да, обавесно. Со која цел? Они кога дојгаат, ти дојгаат, дојдовме заради што? Се може да биде. Детето не учи. Или па, да. Детето не учи и цела фамилија сега доаѓа кај тебе. А оние ми се јават. Да. Ама јас никоа што работам со еден. Аха. Посебно со деца. Зашто? Добро, со деца разбирливо. Не ама еве и 15-20 години. Зашто? Еве и ти да дојдеш сам. Ја пак се тебе ќе те прашам. Аха, окей, окей. Да. Меѓутоа за дете јас морам да видам што представува детето за системот. Мене тоа ме интересира. А неговото однесување е симптом. Да. Не идентитет на детето. Симптом. О, крај нема уствари системот, нови системот. Да. Тоа е комплексно. Истото ќе кажев, е невероятно сложено. Да. Да. Може да оди 7 генерации на нас. Да. Што баби, дедовци. Добре, само ад се у пракса, како тоа изгледа. Еве. Ама ти доаѓа клиент и сега, окей, има некои системи, релации. Да. Колку ти лично се водиш од некаква интуиција, оти сигурно не можеш како компјутер сега алгоритамски да рачунаш ако ова, ова, ако ова, ова, ако ова, ова, тоа отиде до бесконечност. Во некој момент мора поинтимна конекција, сенс и некоја интуитивна водилка да имаш, што ќе ти каже, оче, сега од овој клиент осекам дека оваа патека треба да ја фатиме. От иначе, нема чекор да наприш у бесконечни анализи. Да. Прво е, апсолутно ова нема врска со анализа и мои предпоставки, затоа што секое семејство е тотално различно и нема правило. Да. Дека, например, ако ова дете имало недостапен родител емоционално, дека ќе се однесува вака и вака. Е па така, нема формула. Друга програма, е сега дека ова беше вака, е она, е, не може, не е така. Различен нема. Механизам ќе изгради, веројатно. Различен одбранбен механизам. Тоа прво не знаеме. Емоционално недостапен родител. Да, ма може би има емоционално многу достапна баба. Е, овој, така. Например. Да. А можда друг го нема. То. Точно. Значи, нема правило и нема, да кажеме, ние кога учиме системски коуч, ова ми е стварно долги години. Пракса е од 20 години работам како коуч. Значи, имам поминато многу тренинзи, многу личен развој,
Значи, пред се, многу тренинзи, многу едукации и тоа што ме праша апсолутно е важен сенс, меѓутоа, како ја кажам, многу е важно, мене ми е важно полето, енергетско поле. Са, например, ти која го правевме, ние ова, тоа се викаат морфогенетски полиња, значи тоа постои. Птиците, знели она што одат со јата, животните одат во, како се вика, во стада. Во стада. Ние луѓето, нашето стадо е семејството. Тоа семејство има посебна енергија или размена, или образци, или заплети, кои што го креира тоа однесување, стратегии на спробување, што е тотално различно со друго семејство. И сега, значи, кога ќе дојде, например, некој на коучинг, ќе постави консталација, ќе работиме, мене не ми е толку важно податоците. Мене ми е важно како тој, што се случува со него физички. Зашто едно е ти кој ќе застанеш во средина помеѓу родителите, а друго е кој ќе си напред пред нив. Значи, телото различно и мене ми се тоа најважни информации. Ја на основа на тоа не давам интерпретација, туку одма викам, што ти се случи сега, кога застана овде? Што предизвикува тоа кај тебе? Ај застани таму, какво ти е чувството? Затоа што нашето тело памти се. Да, така. Нашето тело, ние у ствари која имаме некаква ситуација, прво телото реагира, па после ние му даваме некакво објаснување на тоа. Да. А у ствари објаснувањето е пак програма. Разбирате? Значи, да, многу е, мислам, многу е мокно, а ако ви кажам дека имам клиенти што имале, например, повеќе од 10 години панични напади, што примале разни медикаменти, биле на не знам каде, 3 сесии. И нема више, готово. Нема паничен напад. Е, па мора нешто да колку паниш. Колку ти се реши тоа? Зашто колку ти откриваш улогата? Тоа е најважно. Колку што разбрав ја и многу ми се свига што го менјате терминот коучинг, го викате. Не е она класична терапија. Не. Што валјда помага у како са ние тоа би го перцепирале. Практично е. Е така, и ми навестува дека прилично брзо во процесот примателот, клиентот, или не знам како, да, кој речник го користи, клиентот, ќе добие као листа на инструкции. Не, увид добива. Ти која имаш увид... Информација повеќе добива. Добро, ама она репрограмирањето кога и како се случува. Да. Се случува најчесто преку осознавање на тоа како твоето тело реагира. Сега, ако збориме анксиозност, панични напади, тоа е најважно. Ја можеме теорија да збориме шо е паничен напад. Абе, ти ако не осмислиш... Сте го разглобиле стопати, тоа не е... Да. Знаат. Ако ти телото не си го препознава, што твоето тело прави, која ќе дојде тој првиот импулс, прво треба да знаеш што ти е тригер. Така. Така, што ти е тригер за тебе, а ти почне паничен напад. И тоа не мора да е ситуација, може да е поглед само од некој. Да, да. Што предизвика? Имаш ти некоја програма, на тој поглед нешто реагираш, ама тоа пак се доаѓа од искуство, од минатото. И ти се, ако знаеш дека е погледот ти е тригер, што значи одма телото ти реагира, почнува срцето најчесто. Да, и тука одма, срцето, леле, што се, па почне, притисокот се крева, готово. А ти у ствари, ако му дадеш друга команда, оке, ме погледна, аха, срцево, оке, значи знам што ми е тригерот, знам дека ова е реакцијата, не му давам до значек. Погледот ме дразни заради, бла, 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 бла. И самото освестување и препознавање на актот е дел од решението? Да. Да. И после треба тоа, треба време. Тоа е чекор, тоа е awareness, да, така и да свестност, mindfulness. Да се фаќаш себе си во ситуациите, жив да се фатиш. И кога ти веќе свесно се фаќаш себе си, што правиш, можеш да го смениш. И тоа е еден вид инструкцијата, не е некоја конкретна, ама на тој начин клиентите според решават. Според неговата соматска, да кажеме, реакција, значи, што јас ја гледам, видлива ми е. Значи, например, ако се панични напади, а не можам да сум до клиентот, кога има паничен напад. Така? Да. Меѓутоа, ако зборува за тоа, ако ми раскажува ситуација, одма ја го преметувам што му се случува. Ама и го осекјаш, така? Има елемент на
Да. Емпатизирање како многу, како скроз соживуваш како му било. Да, да, апсолутно, се осеќа тоа, се гледа на некој. Е, ја на тоа сакав да, да алудирам преска. Тоа, долги години мислам на овие работи, да. Ми звучи врата, како да е нешто што, да. Што едно, едноставно луѓе се раѓаат со тоа. Тоа, та способност да, да? Да, да осетиш што другиот осеќа, та, тој некој next level empathy, не можеш да го истренираш кај некој или можеш. Одлично. Ние сите сме родени со таа способност. Сите. Ајде, елаборирај. Кај се губи, маме? Елаборирај. Па тоа е енергија. Секоја има таа енергија и ние за да преживееме како бебе, ние ги чувствуваме нашите родители. Тоа знам, да. Меѓутоа, ако немало емоционална подршка, ако имало заплети во семејството, ти у ствари учиш како да ја прекинеш таа емоција, тоа чувство, затоа што е премногу за тебе и не можеш да се носиш. Аха, и тука настанува проблемот. Зајбанцијата. Да. Ние сме родени со тоа. Тоа е енергија, тоа е животна енергија, тоа не е... Прашањето е кога си го изгубил тој сенс. Колку е важно да се открие таква, но, та информација, но, да открие човек кога го изгубил. А та, која знае, убаво е да се знае тоа, пошто тоа што на тој начин ќе се освестиш твојата стратегија на справување, затоа што таа ти била, ти требала тебе. Ти требало да се исклучиш. Зошто за да си се исклучувал уствари, да? За да преживееш. Значи може да се поврати? Секако. Се врати. Дали енергијата некој може да ти ја земе? Па ние вампири ти точи на енергија. Да, ама зошто му ја даваш? Е, тоа е, да. Не може да ти ја земе, да, дури не му ја даеш. Да. Никој не може да ти ја земе енергијата. Енергијата е постојано присутна. Меѓутоа, ние... Да, ти му ја даваш. Ние имаме чувство дека ние нема, ама тоа не е до енергијата. До нас е до моменталната состојба во која што се ногиаме. Која викаме, паѓам. Енергетски, така? Така, така. Прашањето е како дојде до тоа. Или што ти, или едно и досто, на што ја трошиш енергијата, или во што, не постои трошење на енергија, само инвестиција. Значи, ако јас знам дека инвестирам во нешто, што после тоа нема да ми го даде резултатот, ја ќе кажам потрошив енергија за џабе. Не, да. Ти си ја инвестирал, ама резултатот не ти е што си го очекувал. Како лоши акција вложиш. Да. Така да се, енергијата постои. Меѓутоа, во системскиот коучинг, ова што го работам, работа со луѓе било како, многу е важно целото енергетско поле. Затоа што ние како професионалци коуч сме тие што знаеме да го носиме тоа поле. Тоа поле, еве и ние сега тука имаме енергетско поле. Ја можам да речам да не се вклучам во ова. Аха, да. Несвесно. Затоа што може би ќе се пазам какви прашања ќе ми поставуваат. Знаете од што зависи? Дали ти се чувствуваш безбедно? Да. Е, да. Ако и, јас се чувствувам безбедно... Се чувствуваш безбедно? Се гледам. Дека нас тоа најмногу мерак ни прави. Па тоа е најважното. Да. Само така луѓето креираат доверба, се поврзуваат едни со друго. Ама тоа чувство на безбедност не зависи од вас. Вие можете да сте супер ликови. Тука да е може би безбедно, ама ја да не се чувствувам безбедно. Е, да. Тоа се мои програми. Да, да. Програми, да. Така да се е тоа. Се, која ќе почнеш со ова да се занимаваш со работа, у ствари разбираш дека се е твоја одговорност. Како и све друго, нас не е тоа, многу дам на јасно. Без разлика, но... Апсолутно. Многу дам на јасно. Многу така често луѓе кои ќе дојат, ама татко ми вака, мајка ми така, колку години имаш, 40, која ќе пораснеш? Дали стварно така директно некогаш? Некогаш да. Се да. Мора да пресечеш. Ама тоа отвара очи, така? Предходно имам, како? Отвара очи најмногу. Отвара, ама и... имаш воспоставено доверба. Е, да, да, не мога да прескаш одма на врата. Да, да. Добар ден, која ќе пора?
И тоа е провокативно. Секако да биде... Еве, често кажувам во тренинзи, прати еден директор на, на погон од една фабрика за коучинг, бидејќи многу им се дерал на вработените, викал, да. Што збориш? И са човекот, нели, го донесо на коучинг. И само на врата, кога дојде, вика, добар ден, јас сум тој, тој. Ја викам, добар ден, јас сум Марина Анчевска. И ка, зашто викате? А викам, а вие зашто викате? Па мене ми е таков стилот на зборување. Ја мене тука ме пратија. Викам, супер, викам, влезете, дојдете, викам, повелете, може да разговарам. Ама вика, не мора толку, вика, гласно се да збориме. Викам, како ќе кажете така? Значи тоа е, ама тоа е пак на еден забавен така, начин, така. Се вака кажам сигурно, ама е веќе освестување, така? Да. За него? Мада фака! Ако му пречи него твоето зборување... Хендлање у два чекора! Да, тоа ти е... А ти в сене мирарик му праиш? Осе беше многу интересно како тоа се рази. И не е проблемот што човекот вика. Така де? Ја сакам да ја најдам позитивната намера. Не, ние луѓето што прави? Најчесто осудуваме однесување. Да, точно. Му го осудуваме однесувањето, а го критикуваме на ниво на идентитет. А, да, да, да. Тоа е... Непотребно. А тоа не е поврзано. Однесување и карактер и идентитет нема врска едно со друго. Да. Е, па тоа е да можеш да разграничиш. И тоа е исто и за себе. Зашто ја може себе си да се критикувам и на ниво на идентитет да викам јас сум таква, јас сум неуспешна, јас сум... Да, а може да. Би е само на ниво на однесување и ми треба способност. Да. А не на ниво на идентитет и после анксиозни напади, па, па нормално кога се идентификуваш со некаква улога што не си тоа ти целост. Така да кога работам со луѓе, мене интересира позитивната намера. И на тоа што ти е зависност, сигурно има позитивна намера, ти служи за нешто. За некаква емоција на дополнување, за нешто. А дупка најчесто се попуни. Да, види, и спортот. Така да. Леле, само ше ке прашав тоа. Јас на тоа мислам. Дека, кога отворив маца да се информирам поише, така, NLP, кај се применува во коучинг, во предприемаштво, бизнес, менеджмент, многу области. Да. Ама, оп, спорт. А, викам... Не, не ни читам далја, сакам да си прашам на лице место. Како некако, ај до ближини го, нешто од овие работи во имплементација у спортската област. Едноставно кажано, некој има талент за нешто, меѓутоа не може да, со тој програм, со тој начин на размислување да постигне успех. Значи, учи алатке како да тргне лимитирачки убедувања. Да креира нови способности. Еве, нели Джокович, тој да, знаем, а тој, што кажува и самиот, најмногу има работено на менталното. Најмногу. На тоа да се програмира себе си прво за успех. Техниките да ги научи, значи, он има талент, меѓутоа има многу повеќе од само играње на тенис. Што значи, еве, сега, ако може пример некој да искористиме, да се програмираш за успех? Прво што е успех, не? Е, така, така, одма. Да. Ама за уникатно. За тоа е за секој посебно. Да, да, да. Тоа е некоја тема, нели, успех, индивидуално е тоа. Според што ќе си каже човекот, за мене успех е тоа. Пример си го дефинира? Да. Не, знаеш што е како се дознава у ствари, кој ќе знаеш која вредност сака да ја добие. Зашто успех за некој е материјално. Така. Успех сака некој, например, влијание да има. Аха. Некој може да го мери успехот што тоа има некоја функција. Ама так. Ти што и да е за тебе успех? Која е и вредност да ти е задоволена? Ти мораш да знаеш дека плакаш цена за тоа. Така, ајде Джокович го зема. Иако... Сака најдобар на сите времења. Да е. Има цена тоа. Има цена. Така како? Временска, ментална, емоционална, секаква цена. Деца растат без него, да. Да? Ви доаѓаат спортисти како клиенти некош? Уште не кај нас. Аха. Да, се уште не, за шал. Уси наши иначе... спортисти, малце. Па еве пробувам, например, на што би се фатил некој? Менталниот склоп. Значи, што гледаме ние? Тоа е фикс мајндсет да поправи. Е, па тоа, нашите репрезентации се задоволни само со нас. Ако присуствуваат некаде на некој поголем натпревар.
се пласиравме на европско, заврши. Не знам дали одат за фудбал зборим. Да. Ау. Па ако се задоволиш со настап, се ова ти е више. Што се тоа? Стварно, та, така може една. Они го дефинирале успехот со пласман на европско првенство. Пример се даваме, да не ги врегам. Ама многу убаво можам да видам како еден ваков коучинг може да ти да, го отклучи тоа. Да ти го отклучи и... Знаеш от што е повърно? Све са стандарти. Еве, например, се имаме атлетика, например, сакаш да трчаш. Може. Да, ја бев атлетичар. Низок стандарт, што е? Ке трчам, нели, колко што можам, едно, друго, така. Шампион на Македонија, доста ми. Тоа е учество. Нешто, во некој надпревар. Луѓе што добиваат бронза, е, например, си знае дека има способности и се задоволува, ете, само с учество некаде, бронзата е супер. Нели? Медал. Да, окей ми е то. Сребро се луѓе што имаат, нели, повисок стандард, знае зошто го прави тоа. Значи има некоја додатна вредност за него, што се мачи, што трча, што оди, нели? Оди за некој стандард повисок. Тие што се злато, значи тие одат вистински за победа. Значи злато е стандард, висок стандард е тоа. Така? Знае, да. Титула и знае ништо, не се способности, да. Што, да. Не, што му треба, какви лимитирачки убедувања, значи има голема свесност за тоа. Колку од луѓето живеат со извонредни стандарди? За жал, премногу малко. Тие што имаат светски рекорди. Тие многу се. Малко, да. Тие се, оние хајачивери, редки, а редки. А што се тие поразлични од нас? Ништо. Повеќе, освен програмата. Повеќе време вложуваат. Освен програмата што му кажува, абе, дур не го исполниш стандардов, да. Не бива. Еве, што е во Македонија стандарт? Кјути има и полош. Кјути има и полош. Да, зашо зборим? Отово? Најбуни стандарт. Тоа е фиром стандарт. На први плата, што се жалиш, поди, редовно е? Редовно е? У Африка за јадење нема, бе. Исто и за спорт. Ти се жалиш, тука Netflix имаш, подкаст имаш. Таму вода не пиат да пијат. Чути како може да пиат. Повари и пиеме. Со што се споредуваат кај нас? Со полошот. Со тие што се по-ниско. Точно, место да брка некога. Да. Не гледаме. За разлика од Србиве. Што брка? Што секојаш кој ми го зема златото моје. Да. Јокич, како ги гледаше Миннесота, се секојаш? Ми го зема златото. Крв у очите. Да, ама тоа е се од обкружувањето исто, ако земеш се пак точно. Колективно системски. Петте, просекот од петте луѓе што го поминуваш, независно фамилија. Не, сега седум генерации треба се вратиме и седум генерации у Македонија што се дешавало и ете ти одговор на све. Е, сега со тоа сознание. Ама извини, ги кажа Србите, и они многу лоши генерации, па седо има едно војни, мојни, полошо од нас. Ама како се гледаме? Се бореле? До смрт. А ние? Сме се предавали. Се оставаја силуваја. Што сме ние? Ние не сме проактивен народ. Не, ние сме реактивен. Точно. И тоа ти е стандардно. Така, ако ја чекам мене друг да... Да се деси нешто и... Па тоа значи дека секој македонец клиент негде длабоко голема веројатност е да има некоја ваква жичка. Има, та, секако е, зависи од семејството, меѓутоа да не заборавам, ја у Холандија имам живено долги години. Значи во свет, кај да одиш, ние сите сме луѓе што имаме, значи што имаме исти емоции, така? Нема некоја земја каш има не знам каква емоција, меѓутоа различни сме во начинот на доживување на работите. А тоа доаѓа од системот од кај што потекнуваме. Колективната енергија на земјата, нели, на тоа, на поднебието, што се случувало. Например, холанѓаните се освојувач. И ако им го гледаш нивниот стил на работа, на бизнес, они освојуваат. Он кога, кој е холанѓанец, кога оди, например, да, на некој бизнес, бизнес делка, он само точно знае што треба да добие. Да, и не, нема компромис. Нема отстапување. Так. Значи, тоа е со само друг мајнцет. Они се освојувачи, ние не сме освојувачи. Ама не значи ека треба да бидеме вака. Кога го знаеме сето тоа, тоа знаеме и која е нашата иднина. Во Холандија беше заради нешто поврзано со ова? Не, таму живеев 17 години. Ама студии, работа... А, љубов. А, љубов.
Не, дека сакам малце да, да, да се да. Навратиме во приказната како баш твојот ти... Твојот пат. Твојот пат... Од мака исто. Како? За четоците на НЛП, твоите обуки, да. Кариерен пат, како, како ти се нафакаш со? Ја, уште која живе во Македонија, јас на, на колку години, на 14 години берев праски во тука во Буталеден, нали, имаше плантажи. Јас секогаш сум работал. Значи, сум била, зошто? Затоа што таков ми е системот од кај што доаѓам. Татко ми бил сирак, све сам направил и кај нас, и сум благодарна на тоа. Многу често не ми било лесно, меѓутоа од оваа перспектива сум благодарна. Кај нас било, направи го ова, ќе добиеш тоа. Mm-hmm. Че не било давано. Так, заслужено се. Што нели, са ако земеш ова што покажавме преска, така. Мојата констелација, тоа било некогаш напорно, затоа што мислиш дека се мораш сам, меѓутоа тоа ме направи мене предприемач. Точно. Јас со тоа сум излекла, да кажеме, доброто. И некој друг можда ќе бил, ќе подклекнал на тоа и немал да направи ништо. Ќе станал жртва. Само ше ке кажа. Многу лесно. Јас секоја сум работела. Во Холандијата ми се случи љубов со холандијанец, заврши факултет тука на антропологија, на етнологија, на природно-математички. Од секоја сум била заинтересирана во луѓе. Секогаш. Од мала. Значи, многу ме интересирало како луѓето што праваш, како реагират. Ама има и причина зашто е тоа така. Јас сум родена со намален слух. Значи, до сега никој не ме примети, нели? Левото ухо ми е послабо слушам. Ја од мала луѓето сум ги следала на body language. Од шо мораш, да? Да, тоа ми било програмат? Survival. Да, програмат. Ја станав, мислам, во мојата работа тоа ми е par excellence. Значи, следење, не да давам интерпретација што тоа значи, меѓутоа забележувам многу, свесна сум за енергијата, затоа што тоа ми било, да, дел. И благодарение на тоа, значи, после во Холандија завршив йога академија, значи, бев многу добра до тоа и уште си држам йогата е дел од мене, холистичка академија, почнав со консталации, пошто си го барав чарето, нели? Така, ти имаш така. И ти, секој си има, сум имала, нели, онака моменти, тага испомешано, лутина, она си у survival. Тоа е најважното, што у ствари ние мислиме дека се уште сме во преживување. А у ствари неаме потреба ние. Оно, fight or flight? Ние како веќе во, како род, во подминати како години, или? Луѓе, мислиш? Да, не, како ние како тука битие. Е ви тројцава. Може би, не знам за нас тројца, ама луѓето во Македонија, не зборам за пари, не зборам за тоа колку пари имаш. Начинот на живење, како да сме уште у survival, у преживување. Колку да се преживе, да. Да, да се изгура месец. Ето така. Меѓутоа... Не е повеќе, не е. Не е повеќе, да. Затоа што мислиме, уха, да. Ако ова го изгубам, нема да... Готово, да на улица, готово. Да, ја бев у тој исто мајнцет на survival у Холандија, сама отида на добро и дечко во сопругот, ама сум се борела, јазик так. Научив за 2 години. Значи, холандски преведувач станав, значи, онака, ептен. Кој што треба? Да, па работев таму, мијев садови, чистев, работев по ресторани, факултетот не ми се признаваше, значи после со ова што станав преведувач, работев кај еден доктор, многу познат, очен хирург и така некако водеше животот и после влего во овие води на личен развој. Почнав со НЛП, коучинг и тука. И како дознати, там, там. Како дознати за НЛП-то таму? Е, во Холандија работев со азиланти. Значи, јас сум била роден коуч. Работев со азиланти и бев како ментор на азилантите што доаѓа во Холандија. Значи, бев јас да ги пречекам, да ги водам из процес како да се вклопат во обштеството, што све им треба. Ја остварим, бев мотиватор, ме обожава, пошто ја дојде на однадвор. И ти однадвор, да. Да, се многу поише се чувствуваш. Имигрант менталити и ти. Се препознава, ептен. И заврши тоа, во Холандија имаше нели, намалување на влез на азиланти, се намалија тие кампови. И ни рекоа дека не отпуштаат од работа и сите, нели, у кома онака, ја тоа швеќе бев и разведена, значи сама. Ова е 2000
Одамна беше. Која му доаѓа? 2000 или... Да, па 2000-та и нешто. Така, рани 2000, така? Да. И са, ама што вика државата, пошто те отпуштаме од работа, добиваш отпремнина за да се преквалификуваш. Mm-hmm. Значи добивме пари, што треба не да еднократно ги пошиш, туку за обуки, за едукација. Ја тука и са имав ја коуч, mm-hmm, лево заводот за запослување, ми вика да доделен ти овој 10.000 гулдени беше тогаш, и вика можеш да си одбереш едукација во кој правец сакаш да одиш. Онат ме водеше мене, ми правеше. И ти дадоа како ова или ова или... Ти си го избра така? Не, во коучинг сесии со нејзе, ага, она ми вика, има нешто интересно, вика, бака како што те осекам, приметвам, мислам дека ќе ти се допаѓа. Значи те насочи? Да. И викам, што е тоа НЛП? Си слуштала? Појма не. И ти НЛО? Да. Исто. Исто ја, шо е тоа? И она ми вика, оди ке видиш. Да. Оди имаш отворен ден. Ја отидов, љубов на прв поглед. Што точно можеш, ти текнуваш, што така те привлече одма? Некои прашања, разбираш, освестување. Правевме некои значи, вежби меѓу себе, онака, кај си, што си, што е тоа што сакаш да го постигнеш, што ти треба, откривање на тие лимитирачки убедувања. Одеднаш ја сватив дека у ствари сум перфекциониста и дека тоа не ми користи. Затоа што тоа ми уствари ми беше мене тогаш, значи многу лимитирачко, а перфекционизмот е уствари заштита. Мора нешто за мене беше, не значи тоа. Премногу анализа. Analyzing, paralyzing. Парализа од анализа? Да. Не го чувствуваш телото, премногу во главата, премногу анализираш. И тоа ми беше онака како вау. Па правевме некои вежби, ако си поставиш цел, нели, во кое обкружување таа вежба сакаш да ти се оствари, кое однесување ти треба, која способности, која вредност тоа ќе си донесе, која си ти која ќе оствариш таа цел. Значи, разни вежби и ми беше оно... Длабоки прашања, оствари, но... не површни муабети, него... Тоа не е себеоткривање, да, тоа себеоткривање и уше 7 генерации уназад откривање. Да. Така да баш тоа. Така. И тоа од тука почна се. И тоа е сега на ниво на курс, на академија. Тоа е акредитирана програма. Значи, јас имам тука 17 години живе во Холандија и се вратив одеднаш, нели, тоа некако се и тоа како да го објасниш, нели, викам толку. Ти дојде. Завршам. Чекај, ти го заврши тоа таму, и во Америка, се сертификуваше како тренер, што е официален... Тренер, НЛП тренер. И тоа во Холандија го напре? Во Холандија, а за мастер тренер отидо во Америка. Во НЛП University во Америка. И ова целиот едукативен образовен, да, процес траеше година, две? А, па, повеќе така, 2-3 години. И во Холандија 2-3 или тотал? Со во Холандија... И во Америка, са ја не памтам веќе. И после работиш како НЛП тренер, да, во Холандија? Во Холандија почнав, коуч станав исто таму, консталација системски исто таму, научив се. Веќе работа со клиенти? Да, ја имав своја фирма. Во Холандија? Во Холандија. Почнав да работам и со фирми, и со индивидуалци. Твоја фирма за НЛП? За коучинг. Добро, мислам да работиш со луѓе на... Таму е поинаку. Таму е неформалното образование на исто ниво како формалното. Така, значи, тоа, тие сертификати што ги имаш се признаени секаде. И работев, ја исто работев и многу енергетски масажи. Ја бев холистички терапевт. Значи, тоа е 6 години едукација. Значи, во Холандија. 4 години е за йога едукација. Значи, тоа све го имам поминато. Тоа се факултети. Значи, само што е, нели, друго е структурирано, неформално образование, па завршив, нели, умеѓувреме на НЛП одев, практичнар, па мастер, па тренер, па коуч, па системски консталации, тоа све е некој микс, нели, од сето тоа, и ова сум денеска што сум. И колку години тераш така како НЛП практичнар во Холандија? 20. Па 20. И што те носи ваму на крај? Системот. Ајде повеќе за тоа, да, што значи системот. Нешто те враќа назад, што не е разрешено. Mm. Да. Лично твое? Да,
Да, јас имав чувство дека тоа за што јас сум отидена во Холандија беше завршено. Ама имаш уште работа во Македонија? Ама имам работа тука. И така, таа работа да, ета, во, ш, да во каква форма? Аха. Да работам, да се освестуваат луѓе, се звучи вака, меѓутоа не ми е на его ниво, да се разбереме. Значи, егото... Повикот ти е таков. Да, мисијата. Так? Так. Егото на сите ни треба. Егото е амбиција. Егото е заштита. Кога некој ќе влезе во твоето енергетско поле на било каков начин, дали со муабет напад, ти викаш до тука и не поблиску. Тоа е, тоа е егото. Да, егото има амбиција, егото сака нешто, нели, да учи или да биде попаметен, зависи, нели... Како го храниш? Програмата. Како го храниш. Меѓутоа, душата е што, таа што е во постојан процес за раст и развој. А може егото да и биде пречка, ако егото вика, ја се знам, мене ништо не ми треба, и ти у ствари стагнираш. Сако, егото и служи на душата. Не е егото. Ајде да повториме. Егото служи на душата. Служи на душата. На зашто? Кој... Затоа што егото е тоа што поставува границите, штити. И цели. И цели исто така. И служи на душата затоа што душата се прави што има смисла. За тебе, за колективно. Овој подкаст не е само за вас, вие да се правите фраери, дека сте... Така? Тека имате подкаст. Да. Белки не! Белки не! Не провалија да ти... Така? Ако не, како не. Да, мисијата е многу над нас поголема. Затоа успева и затоа трае. Се што е краткотрајно, значи дека не е поврзано со потребите на душата. Нема вредност. Леле, да. Не е поврзано со потребите на душата. За тоа не трае? Да. Толку едноставно. Стварно е така. Јас духовна потреба осеќам да доеме тука ова да го правиме. Да. Затоа што ти дава нешто што тебе ти исполнува лично, толку и да е тоа тешко. Или нели некојаш јас во Холандија имав прекрасен живот, значи и можности и се. Јас кога се решив да се вратам во Македонија, значи тука имав една година пауза си направив, ама не беше пауза тоа. Ја формира фирмата. Јас се спремав, нели? Психички, физички и добро што зедов една година пауза. Кога почна ова се, јас имав толку предизвици. Толку падови, енергетско, ментално, емотивно, на секое ниво, се соочив со многу манипулатори, се соочив со многу препреки. Ама знаете како, за како го истрашав сето тоа? Затоа што ја верувам во ова. Ова сум јас. Јас, мене ова не ми е работа. Ова... Повикот, ова е твојот колингост. И затоа се поминува, и затоа со овој бизнес ти да обстоиш 17 години во Македонија, без да те подржи влада, политичка партија, маш немам сопруг, швалер немам исто така, значи да обстанеш сам, со своји средства, и значи да треба да е само одржлив. Е, тоа мора многу да го сакаш тоа што го работиш. Да. Значи, веќе во Македонија сте 17 години. Да, да. Ова приказна што ја теравме од Холандија во Македонија, тоа гањето тука беше пред 17 години. Има многу генерации што се поминати на НЛП кај мене, нели, многу фирми, многу коучинзи, многу семејства, и тоа е, значи, ја можам да кажам дека јас сум многу благодарен човек. Прво затоа што луѓето ми ја дали нивната доверба, нели? Што даѓат, јас сум многу професионална и тука ми е мене перфекционизмот многу ми користи, затоа што кај мене нема импровизација. Нема трте-мрте. Нема трте-мрте. Не, не. И знам точно, значи, што можам да направам. И тоа сум јасна во тоа и го работам тоа целосно посветено. Значи, нема тука, тоа е, се внесувам целосно и затоа мене тоа не ме троши. Мене ми е обновлива енергија. А што се оние, им че кажуваше дека работат во група, како повеќе НЛП
тренер, инструктор, практишенер. Как... Мислам дека за семени констелации избори. Да, ама не, се е во група, тоа е. Или се е во група, нема. Се е во група, да. Ме ама сакам, извини, сакам да направам дали има разлика од како нормални клиенти и луѓе што доаѓаат за да станат NLP практици. Да, тренер. Да, да, да. Е, сигурно. И сега тоа е исто во работа во група? Да, ти тоа е. Значи, како да има клас, има клас. Да, сега да. Обучуваме NLP тренери. Да, например, види, преве да поминеш прво практичнар, па мастер и да почнеш да учиш за коуч, за тренер. За тренер. Е, са, шо беше интересното? На тој пат, да. За некој што го интересира да стане NLP тренер, да. Ај ше ке ја добие обуката за да стане NLP тренер, ама успати ке си ги на себе применува техниките. Прво ке ги, зашо прво ке, ти прво така, си практичнар. Така го сваќам, така. Да. Прво си практичнар. Како да доаѓаш, како во исто време си и клиентот, ама и ке учиш. Мислам дека прво си клиент, да, пред абсолютно. Да помислиш да нешто друго. Да. Да. Па, после, па така да, разбор. Да, ама можеш и да си клиент, ама да не ме интересира да. NLP. Ама ако ти интересира, така? Мислам дека да, мораш да си клиент како и да е, ако ти интересира. Не биди. Да си тренер. Значи, бака, ја работам, например, NLP-то, NLP во компанији, NLP за индивидуалци, mm-hmm. луѓе што се доаѓаат или пратен од компанија, викаме, сакаме овој менаджер, mm-hmm. да го пратиме на NLP едукација, затоа што е тоа добро исто многу во бизнисот, нели, а, комуникација, едно друго зависи. Да не вика многу, пример. Да, да. И тој е обичен клиент, да речем. Тоа си е клиент, да, кој што си го учи NLP-то за себе. Добро. И да го примени. Тоа би да си ги реши проблем. Okay. Да не е тренер. Има, например, компанија ќе ме викне и ќе ми рече сакаме менаџерите да добија таа NLP обука, ама само за нив. Да не бидат со други луѓе. А, да не се мешаат. Да, okay, okay. Само за нив и тоа е tailor-made. Значи, ја истражувам компанијата. Што и треба едно друго и тука Aha. применувам. Значи... И они ќе станат NLP practitioners, да, да. Ама... кастам за да. Нивната фирма. Да. Ама ти е поминуваат личен развој секој. Значи, сака ли неќе ли так? И па, да, и да. Доврши ги, доврши ги да. Групите. После сум исто коуч. Значи, работам индивидуално со луѓе, меѓутоа и тимски коуч, кој што работи на одредена проблематика во тимови. Пак некоја фирма може да е клиент? Може да е фирма, да. Значи, коучингот може да биде за фирми, за индивидуално и за семејства. И коучинг... Партнерски односи. Коучинг е како... Не ги тренираш да станат NLP тренери? Не, не. Туку имаат одредена проблематика, нешто во тимот, се случува нешто и се добива тимски коучинг. У ствари правиме консталации. Тоа што ја по грешка би го рекол терапија, у ствари е коучинг. Па се, некој може да го вика терапија, ама... Сесии, ајде речеме сесии. Да, коучинг сесии, тимски коучинг правиш. Да, да, да. Одредена да. Тема, може два тима да не комуницираат меѓу себе. Ајде да видиме која е причината и како да ги... Нели, и сега секој посебно го копаш ти. Па да. Дури не се склопат назад. Да, меѓутоа пакет... Секој со седумте, со... Колкави тимови доаѓаат? Зависи. Има да. Граница, има лимит. Па да, да. За тимски коучинг... Да, не може сто луѓе од една. За ефективен тренинг, за ефективен тимски коучинг, 15-20 луѓе. Е, тоа за ефективен, така. И тоа во живо. И тоа ми е... Да, да, ја не ни ми го замислив другачно. Да. А и ти фирми доаѓаат? Да. Многу. Пример? Па 17 години... Еве сега на коучинг. Жив ми спортски не доаѓа, ле само. Како? Жив ми спортски само не доаѓа. Само спорти не доаѓа. Да. Сега нијак их натерам. Мада многу имам им кажувано. Ја се нудев на почеток и да работам и со репрезентација, ама нема интерес. Прво кај жени пробај. Да. Мислам дека... Да, да, да. Мислам дека они се по би примиле. По отворени. Машки, каде бе? Па ти да. Дај, дај ми пример за IT, дека јас сум од IT и многу ме интересира како би се применило ово. Ма не е важно ти во која околина си, до тебе. Значи ти како личност е важно што ти правиш во било кое обкружување. Пример, еве, пример, да. Фирма пуна со project managers, кои да. Што начинот на кој што мислат дека се продуктивни е да закажат што поише со станоци. И јас сум газдата на фирмата и гледам што се дешава и гам луѓе, што правите, или работете нешто, што е со станоци, ве?
И решавам дека со NLP коучинг може ќе нешто ќе помогнам, знаа, фирмава, менаџериве да не ми тепат време по состаноци. Тоа што интересно е за мене прашањето, што им заменува нив тоа? Ништо, значи, сите нека летаат од работа. Не, што избегнуваат, а прават нешто што не е ефикасно. Браво, браво. Избегнуваат вистинска работа. In-person комуникација. Вистинска комуникација во лице со луѓето. Тоа е IT, тоа се знае дека тоа се луѓето, значи тоа се е, ако гледаш од системска перцепција, значи луѓето што се во IT индустријата, например, ако збориме програмери што само сам си работе, значи тоа има зошто е одбрал таа професија. Така, и сега има проджект менеджер што му труби на глава. Да. И тука сега тој однос ја расипува целата клима и атмосфера у фирма. Проджект менеджерот треба да научи на кој начин треба да комуницира. Е, тоа се учи. Ама не може тој да комуницира со него на начинот на кој што тој се комуницира со сите. Да. Значи, мора да го смени начинот на комуникација. За да го смени начинот на комуникација, прво треба да освести тој како комуницира. Проект менеджерот. А не овој тука. И така NLP коучингот може да, абсолютно, да, много, да, да му ги увиди тие моменти. Да. Да. Е, тебе гледаш, открив ме. Затоа што не, нема стандартно нешто. Значи, така е. Со да. Секој човек кажа, да, треба да комуницираш на начинот на кој што него да, ќе му влезе да. Информацијата, ќе го мотивира. Не на твој начин, неговиот начин на комуникација. Сега тој менеджер менеджира екипа од 7 програмери, тоа се 7 различни луѓа, 7 различни пристапи. Ако спортски тим, тренерот Фил Джексон, која менеджира Джордан Родман, па тоа е успех. А за устранство имаш чуено за примери кај што NLP има работа со спортски, она врвни некој. Тони Робинс е NLP. Тони Робинс е Golden State Warriors, работеше што те 4 години. Тони Робинс е NLP? Да. Да. Да, да. Ајде у тоа да навлеземе, и она била пред 6-7 години. Преска рекоме да не ни раскажаш. Да. Леле, да, еве го моментот, раскажи за Тони. Чекај, прво Прво, ја не знаев дека Тони Робинс има врска со NLP. Репрограм, програмата, истите keywords. Се, значи он почна така, ме ги гледаш неговите први видеа, класично NLP работа. Ама дали е он официјално асоцииран со организацијата NLP? Да. И ја, и ти на, заради тоа отиде... Не, ај, раскажи стварно, што е причата со Тони Робинс? Кога беше периодот? 2018. Дали треба да даеме мал вовед за кој збориме? Не бе, Тони Робинс, ако не знаат кој е... Ништо, рипај го овој дел. Иди гуглај прво. Битно, огромна... 40 години колку работи човек? Од 70... Препознат човек, лайф коуч, што све не е, книги напишано. Значи, он како е почнат, нели, со NLP-то, после он пропага, нели? Он има многу тешка судбина, многу тешка. Тоа е системот, затоа што он е почнат со таа енергија да се survival, така, да направи пари. Направил милион, крах. А крах имала? Да. И после почнува на друг начин. У ствари ги чисти травмите. На себе си после прави NLP. Го... Не, со NLP е почнат. Со NLP а прави? Амерички стил, тоа е NLP-то, нели? Во... Аха, high energy. Да. Вау, викање. Многу пол газ, нон-стоп. Да. И, нели, мене тоа, секојаш ми бил интересен, Тони Робинс. Како нормално, не бе? И отидов кај него во Мајами, имаше The Power Within, се вика тој програм, само 4 дена. И беше... Тие што се официалните, што познатите обуки. Да. Значи ти од своја душа си се пријави на тоа. Све само си плакил, да. 5000 долари што беа тие, бе? Мора многу повише да не е. Да, толку, ама ова беше, бе, тоа е фасцинантно како работите семејство. Значи, аз бе во Мајами кај моја драга пријателка. На гост. Така. Но... И вечерта се легнуваме и ја скролам Тони Робинс у Мајами. Чека, викам, ова, како е можно? У 11 сат вечерта. Карти уште има. Од тој момент, ја... кога е? За 2 дена, за 5, за 1? Другиот ден. Утре ден, да. Не! Да, почнува. Ја викам, не е можно, ова не се пропуска. А знаеш дека 4 дена трае, така? 4 дена. Го знае човекот да прати. Знае дека 4, било... си ја знае семинарот. За мене беше недостижно.
mm-hmm. што многу пари. И сега гледам, викам, тука сум у Мајами. На 50 километри од мене е Тони Робинс. Чекај, како авионските билети, last chance, да, да не имаме. Да, што сака нека биде. Кажем на другаркава, леле, мора, оди, она таква, мораш, ја ке те носам, секој ден. Ако сакаш да одиш, гледам, цена, 1000 евра. И вика мајката се, а не ли? А 1000 е многу ефтино за не. Да, ма пак сега викаш 1000 евра. И после кликам, попуст 50% на 1000 евра. А, викам, ова е толку за мене. Толку е, да, судбина. И така отидов ја на Тони Робинс. Леле, за 500 долара? За 500 долара? Да. И знаеш што се деси тоаш? Тоаш, ја бев уште вака, после тој тренинг ја бев вака. Тука беа стандартите. Функционира ли онака? Леле, пробај долови, кој е чувството таму? Ми се отвори скроз. Е, са има амерички работи таму, што не ги обожавам, не е тоа мој стил. Нема врска. Не ама, јас ја взедов поентата. Да, што ги тера да рипа, да прават тоа? Мене што ми требаш. После тоа, мене скрос ми сотра, ја викам, пошто ја имав чувство дека се мачам во Македонија, тешко, нели, едно, друго, едно, тето, луѓе не знаја. После викам, а зашто ја се фокусирам само на Македонија? И стандардот, друг, и бркаш, а не гледаш назад? И чекај, не си сега само во Македонија фокусирана? Не, јас сумам, работам интернационално. Е, да? Да, да, да. Фарно? Со онлайн или со патување? И онлайн имав и после, дате, значи, друг ти е мајнцетот. Ти се отвара, да, да, види кој ти се шо. Ой, кац, сварно, да. Да. После тоа отидо во Санта Круз, Калифорнија, што заваши НЛП мастер тренер, таму имаше 100 луѓе од цел свет и ете ти ја рамката. Сега, од таму, тие двајца, што ми беа супер пријатели, нели, тренери исто и они што стана, доаѓаат сега на коучинг конференцијата у Македонија. И ајде, кажи си сега за... Чекај, каква конференција? Segway. Коучинг конференција. Прва меѓународна... Настана што го организирате, кажи си. Да. Како? Повелете. Да. Ајде. Прва меѓународна коучинг конференција. За НЛП? Во не. Коучинг конференција. Ве вака се. Имаш НЛП, имаш коучинг, кој што може да биде NLP коучинг, executive коучинг, life коучинг. Што? Добро. Да. Јас сум системски коучинг, што користи консталации, што гледа на назад. И, нели, тоа ти се две области. И са јас, NLP-то, да, мене ми е базата. NLP-то ти дава структура, те освества, ти работи. Меѓутоа, само тоа не е доволно. Затоа што NLP-то се фокусира на менталното поле, на твојот мајндсет. Меѓутоа имаме ние тело. Така? Апсолутно. И душа. Ето е. Ја работам на ментално поле, користам NLP, на поле на тело користам йога, користам техники на дишење, користам соматскиот дел, гледам, чувствувам, прашувам, освествувам трауми, што е заглавено во телото. Mm. Работам на поле на енергија, тоа е емоциите, времето, храната, значи се е поврзано. Че како ние живееме, нели? Енергијата и поле на душа се семените системи. Ја работам на 4 полиња, тоа мене ме прави уникатна. Значи, кога и некој да дојде, ја не работам само на ментално поле, ја го гледам целото, како да, е тоа поврзано. Холистички пристап. Оваа конференција е коучинг конференција, независно ти дали си NLP коуч, дали си екзекутив, системски, не е важно. И не е за коучеви само. Туку е за луѓе кои што сакаат да слушнат, да добијат некоја техника, алатка за коучинг, за да само се надградат, за тимови, за спортисти, за што и да е. Че коучингот е примален во се. Тоа би рекла дека е целта на конференцијата? Што, да. Што би рекла дека е целта на конференцијата? Целта на конференцијата е да се запознаеме со коучингот и да осознаеме дека коучингот е професија и е алатка која што може секој да ја користи. Не можеш ти да водиш луѓе ако немаш коучинг скилс. Така е. Да. Да поставуваш прашања. Да ги носиш луѓето
на еден убав начин, нели, на освестување на себе, на вредностите, на заплетите, системите. Значи, едно е да водиш процеси некаде, а друго е да водиш луѓе. Повај, ти можеш да тидеш, бе? Ти си коуч? Јас сум коуч. Ти си спортски коуч. На кросфит коуч. Кросфит. Да, даде спортски коуч. Има он абсолютно. Заша да отиде? Ја треба да дојдете, подхитно. Да. Кој датум е, кажи ги само и локацијата? 6 и 7 ноември во Александар Палас. 7 ноември се три работилници, ама тоа е распродадено. Тие се распродадени, знам. Да, бидејќи се... Више... Седми, со ова за 7 е распродадено. 6 е слободно. 6 е слободно. Што има на 6? 6 е конференција, то доаѓа од Индија колега. 6 е среда, така? Среда. Значи, да. Задутре... Не, задутре. А, добро, не. Не спош. Пошто е ова исто голем проект, нормално, моја иницијатива, моји финанси, го работам заедно со Adverbum Eventi, што се споја, маркетингот ни го води Idea Lab, меѓутоа инвестицијата е... Каде може да купат карти луѓе? Онлайн, све има. Ама што да пишат онлайн? Значи, за било кое е отворено ова? Да бе, кој сака се изима карти. За секого. И ова на 6 е поише како повеќе луѓе ќе одржат да, некако предавање. Да, ама секе биде интерактивно. Зошто интерактивно? Коучингот е релацијски процес. Не е коучингот ја само да застанам и да кажу вам како... А други да седат и да кјутат. Значи, ке има, например, Анил ке направи некоја вежба, нешто меѓу себе ке треба да прави. А мислиш, прави... учесници бе, у да, публика? Да, да. А, они ќе бидат дел од... Па нормално. Епа да бе, тоа е интерактивна ваква. Зашто ние ако ставам... Ајбе, иди човек да ми раскажаш, ја не сум тука. Јас сум во Истанбул. Ах, бре, кај се погоди. Да. Ништо ќе се дојете кај мене на кол. Да. Да. Да, штета ме. Во колку сати, извини? Од Сабајле од 8:30 значи... до 7 вечера, ама има изненадувања, има интересни работи, пошто е коучинг. Браво. Прво, зошто има изненадувања, зошто не откриваме се, затоа што кој да дојде на коучинг, ти појма немаш за што доаѓа. Да. Да. Така? И клиентот појма нема што ќе се случи, затоа што тоа е процес. Ке ти каже клиентот од прилика, ти треба можна да му ја најдеш, да го мотивираш да ти каже која му е целта, затоа што коучингот е. Од сегашната состојба, како ние да дојдеме до посакуванава? И тоа измеѓу е процес кај што коучингот, коучот користи разни методи и алати да. За да дојде до посекуваната состојба. Така и на конференцијата. Луѓето тргнуваат од сегашна состојба. Е, интересно ова. Е, јас сум коуч, ствари, ке дојдам. Е, ме интересира, е, работам во фирма. А што ке добијат од тоа, зависи од тоа за што дошле. Целта на оваа коучинг конференција исто и тоа, да се даде признание на неформалното так. Образование, професионалниот коучинг, затоа ќе имаме на увод, нели, на почеток малце од Сојуз на стопански комори, ќе каже нели, председателот Трајан дека многу е важно и во бизнисот неформалното образование, луѓето да се обучуваат, да се работи на луѓето. Значи, не е само не. Ја би рекол и поише. Ама ти е маркетинг земи пред 15 години, шо уча на факултет, и денес немаше социјални медиуми тогаш. Да. Да. Не постоја. И, како сад... и што да. Ако има тоа е-маркетинг 2007 завршено? Ништо. Да. Џабе факултетот. И програмери а, а неформалното? Бе, тоа скрос ми е јасно. Јас многу поише го потражувам ова. Да, да. Пово тексо времето е пово тексо. И тебе ти е познато со програмирањето. Како не, бе, човек. За 6 месеца студираш и утепаш 4 години на факултет и отидеш на работа, програмски јазик, ово и вчера го измислија. Да, да, да. Ама ние учевме Паскал, нема, сега има Python. Раст. А зошто е кај нас? Кај нас што се учи на факултет? Податоци? Учиш немаш како да учиш. Искуство? Искуствено немаш. Немаш. Да. Не, ли, оние... Исто и психологијата. Пракси, ама кај ги праќаат. Да. Дека знаеш зашто прашувам? Ова ми звучи како сега некој човек што... се гледа себе си дека ова е нешто што му лежи како кариерска патека, може се наоѓа во некои од овие работи. Ама и како алатка да се ја користи. Во било која... Тоа зборевме, да. Алатка, ама може
го гледа ова како па ја можам ова да работам. Сјаки тоа е на конференција за вие да му дадете еден вид валидација, еве како би изгледало да. Кога ти би одбрал кариера коуч. Да. Што можеш со тоа да така, правиш? Дали точно, правилно да. Го сваќам? И да го искуси. Што е коучингот на себе преку тие интеракција? И да го искуси. Па тоа е, иначе, како? И на неј заработа, или она работила на други? Да. Е, ова да би имало пред 20 неколку години. Како? Имало во Америка. Имало ова на други места. А што, чекай се, имаш убедување дека е касно? Не. Не, знам, го закаш на опа. Знам што сакаш да кажеш. Неам убедување, сега сум некако премногу ствари на многу полења, многу да. Се сакам. Ето. И ова ми е сакам да сум се информиран, да. Сакам да ме влечат едноставно од љубопитност. Да. И ја поише за себе би си ги применувал тие ствари. Да, да. Така и ја почнав со едно. Ама имаше период у мојот живот кога може сум бил прилично блиску и нешто фалело да ме завлече и да се решам дека сакам да бракам коучинг кариера. Да. Ама баш ваков коучинг. Да. От ја, нормално дека сум бил свесен дека постои, не знам, спортски коуч, постои ваков коуч, постои онаков коуч. Мене од секојаш по-природно ми звучеле тие систематски, холистички пристапи. Ја никогаш не сум можел да изолирам тренинг од работа, од учење, од фамилија, од мене се исто ми било. Да. Ти и денес кога тренираш најобична кросфит група, пак бар подсвесно си aware, свесен за дали некој дошол расположен, нерасположен, да, да. Но овој денес може не му леши, имаш... Па како да ги така, мотивира, нели? Така што... Да. Мене многу природно ми звучи тоа, дека се мора да е поврзано. Е холистичко. Ја таков коуч би бил, кога би бил. Да. Е, сега... Кога би бил? Јави се да не... Да, и затоа, еве и со оваа конференција, тоа сакаме да се истакне, дека си е професија која што во светот има огромно значење и признание, и на овој начин исто ние преку бенефитите од истата, нели, преку интеракцијата, луѓето да... Мислам, да си дојдат до знаење дека на вистина треба да му се даде значење на коучингот како професија. Затоа, нели кажав, председателот на Сојуз на стопански комори, значи Трајан, имаме и професор од факултет, кој што предава човечки ресурси, Лјупчо Евтимов, кој исто ќе направи едно поврзување на формалното и неформалното образование. Ова е се во првиот ден, што првиот. Се уште има карти на располагање. Да, така. На првиот ден, да. Првиот ден е, значи, исполнет со овакво, разни предавања, ама не ги викам предавања, како интерактивни предавања. Да. Панел дискусија ќе има, во која што ќе учествуваат луѓе од бизнисот, што го... Што тема? Од бизнисот, од дискусијата има тема нека? Лидерство и коучинг. Да, значи, тоа е темата на цел. Да, во своите компании. Од рудникот Саса ќе биде генералниот директор, значи Крис, имаме од Аеден директор на човечки ресурси Стефан, од ИТД компанијата е Билјана Шеновска и од Ново Нордис компанија директорката е Билјана Илиева. Го... А овие странски ве предавачи, тие се други. Да. Не би сакал. И овие се панелисти. Странски ве се, да. Да, од Индија, од Ирска, од Романија, така да многу интересно. И плюс еден србин доаѓа, денес како договоривме, он е исто така. У 90, одма. Да. Мотивацијски говорник, ама многу интересен, Вук. Не знам дали... Како се презива? А, презиме не, ама така му е Инстаграмот. Поема. Да. Не е важно, важно е интересно, мислам. Таму има. Да не е новој Вук Вукашинович, за тоа ми е. Ама тој е фитнес. Фитнес. И па добри, он збори по овие цело време. Да? Тоа викам да не е он млад дечко или не? Млад е, да. Брада? Нема брада, не. Е, па не. Не, не. Не, не тие са двајца Вукови му се напија. Абе, двајца од илјада. Милион ги имат. Е, птани ми, и Анета ни е исто Коропкин, Анета е стално незиното призаме, ама Анета е наша исто, што работи многу во руски да земји. Значи, она е таму е топ коуч. Значи, а браво, ова ќе биде... Има поента за прашања во како некои
по долгорочни планови? Да. Дали, на што така, те лично, носи? Ако спорам за мене, мојата мисија е исполнета. Значи, НЛП-то го има своето место во Македонија. Коучингот со ова исто ќе се зацврсти. Значи, аз повеќе одам во друг правец, во правец повеќе на ниво на душа работа. Значи, сега разборевме за Тони Робинс, супер се. Меѓутоа, сега ера на Габор Мате. На трауми, на освестување, нели, на програмите што си ги носиме, емоционалното наследство. Ја исто многу работам со бърнаут, ама ја го викам емоционален бърнаут. Секогаш е емоцијата во прашање. Ние сите збориме бърнаут, прегорување, ама тоа е емоционално прегорување. И тоа ми е, значи, затоа што секоја организација е исто така жив систем. И во организациите има трауми, има заплети кои што исто остануваат на енергетското поле во компанијата. Секоја компанија има временска линија. И како што ние луѓето имаме временска линија, семена временска линија, значи тоа исто сум таймлайн терапист, че работам со временските линии, затоа што исто е важно да ја осознам мојата временска линија, што ја се уште живеам, што порано ми било ресурс, а сега ми е пречка, во однос на однесување, нели, исто лимитирачки убедување, така и организацијата има временска линија. И многу е важно за да разбереме тоа што се случува во организацијата сега, ние мора прво да ја видиме минатата структура. Истиот систем се имплементира. Да. За да видиме што е тоа што луѓето се уште го живеат. Или, например, зошто едно работно место постојано се менува. Не може да најде човек, нешто се случува. Затоа што тоа место како место се уште не е исцелено поради неко нешто што се случило во минатото. Значи се... Да, ово има бесконечни примени. Да, епе. Бесконечни. Значи е фасцинантно. Ја одностоп си одам и на обуки за ова, на ретрити си одам за себе. Бев и сега во Холандија пред некој. Колку дена траат? Колку дена траат? Како изгледа еден ретрит? Ретрит вакве зависи. Можеш 4 дена, 7 дена. Не зависи. Значи ја одам по интуиција. Аха. Ја, например... Онака, ќе прочитам нешто и ќе посетам, викам, тоа е тоа и одам. Не знам ни шо ме очекува там. Нели, не ме не интересира. Затоа... А не гледаш предавач овој ќе води оно, ако знам него? Не, добиваш некој сенс. Програма, така. Не, не, мислам, него не ти не е познат, него Тони Робинс да го води, па сега морам. Него... Да, море, може да е енергијат. Меѓутоа, тоа е во организацијата исто важно. Како и во семејството, јас сум специализирана за семени бизниси. Семени бизниси. А колку од бизнисите во Македонија се семени? 80%. Сите. Да. Да, најголема бројка. Што значи тоа семен бизнис? Прашањето е прво, дали бизнисот е дел од семејството или семејството е дел од бизнисот? Како саш, кажи го мене, он ма на трауми ме асоцира. Он ма на трауми, да. Се колјат меѓу себе, се тужат, кој на кој што наштетил, да одма е... Рецепт за пропаст. Не мора да значи. Не, има така и успешни. Ја успешни семени. Успешни приказни, меѓутоа семејството ја плаќа цената. Кај што така де? Држ не дај и многу свесно, ајде да ги поделиме патиштата сега, вие продолжате таму, тоа успешна македонска фирма. Ама да семејството ја плаќа цената. Да, апсолутно. Зашто? Затоа што, меѓутоа, ако не е освестено, нели? Е, така. Прво, ако земеш, ако, например, семејството има две деца, и сега го прашувам, ја работам многу со основачи на бизнес. Аха. Ако е ова бизнесот, кое дете вие? Како кое дете? Кога е основано бизнесот? Првото дете е бизнесот? Првото, помеѓу првото е второто, третото. Например, ако е тука, бизнесот е второто дете. Има многу голема улога. А ова не, да. Ова исто така, затоа што ова е родено, нели, има братче или сестра помала, тоа е бизнесот. Зашто кога се основа бизнес, кај оди енергијата, пошто бизнесот е survival. Деле. Ова дете добива сосема друга улога, друго внимание. Да. Се оди во бизнес. Односно не добива. Да. Или тоа веќе работи во бизнисот несвесно.
Мислам, Малецко, ама не дека работи, туку живее со бизнес. И са се раѓа друго дете, замисли, ова е застанато на нозе, се, ова... Лабао, сите бенефити, ништо од мака. Како, како ти лично се справуваш? Де, ова е применливо за се, што значи секој можен човек може да бара помош од тебе и ти треба сега да балансираш колку да им се дадеш. 100% секојаш. Ама, кога за тебе остано? Не можеш ти 24 сата на луѓе да им се посветуваш? Не, ама тоа си е... Не знам како го објаснам ја тоа. Е, тоа у стари се учи. Дали јас ќе бидам во коуч стејт или ќе бидам во краш стејт? Што значи краш стејт? Да не можам да... Прво, што е коуч? Коучот мора да е свесен за себе прво. Значи за мојата енергија, мојата состојба, мојото ментална имунитет, мојот ментален имунитет во моментот. За да можеш да се носиш со се она што клиентот го кажува, го става во тоа енергетско поле. Замисли ако ја се асоцирам со сите емоции, па ја нема од кревет да станам. Да. Е, па... Апсолутно. Тоа е, се учи тоа, како да се дисоцираш, ама тоа го учиш прво како да се дисоцираш од емоционалното наследство од семејството. Шо ама тоа... и како да се дистанцираш, а не да ги потиснуваш? Како, да. Или да ги... Да, или да ги јадеш. Ко ние мушките шо прави. И не те, не те исцрпувати. Тоа, например, бара одредена вложување труд. Концентрација. Концентрација. Да, фокус. Ама јас, знаеш кога сте замарал, кога ќе влезеш во содржина, во анализа, кога ти си во структура, само гледаш, ти покажува ова, мене не ме интересира сега да ми кажа колко, диалозите било, како, што било, што било. Каже ми ти ова, каже ми ова, застани овде, кај мене сита сесија са состоење. Да, да, не, да, да, не навлагаш у... Утрачо, да, овој да, кажа, тоа овој кажа, но да, не, да, не, да, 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 да. Ја одма влегувам во структура. И тоа е најголемо, најважното, ствари. И са тие семени бизнеси са толку значајни, пошто е све испреплетено. А исто е за луѓе што работат во семен бизнес, а не са дел од семејството. Аха. И за нив е интересно, ти си да, дел од бизнесот или од семејството? Да, да. Да? Некој се од двете? Да. Некој се од двете, јас со турски фамилии. Уууу, тоа е зезнато, бе. Да. Викам ја, ти викам. Па да. Тој некад побитен од синот може да станеш. Тука имаш хиерархија. Ти викам рецепт за пропаса. Да. Одма трауми. Одма, да. Еве и со, баш во една голема, огромна турска компанија што работам со нив и уште су ми, кој ќе одам таму и со целото семејство правам коучинг, брат, сестри, татко, значи све испреплетено, бизнисите на децава, значи тоа за нив беше откровение. На англиски си зборите? На англиски, да. Значи, откровени исто за кај еднава девојка, кај сестрава најстарата, правевме исто во незината компанија. Сеа интересно, татко ја основал таа компанија, она ја превзема. Луѓето не можат да се поврзат со нејз. Затоа што тој е основач. А, е, шахмат. Сеа беше преубава констелација како она да си го заземе своето место. Баш. И тие да ја прифатат не се како лидер. Че тоа нито еден тренинг да ти објаснува, некој не може да го научиш. Тоа е практично. Ке ти кажи или се раѓаш со тоа или... Да. Да, да, да. А вака, значи, луѓето, вработените почувствуваат дека, вау, дека тој е се уште присутен. И знаат исто, нели, да она, например, ке каже насок и проектот како да оди, они ке прашаат, а татко ти што мисли за тоа? Да, да, да. А тој си има друг бизнес, огромен бизнес. Така бе, тој си тера работа. Толку е тоа се испреплетено и моето предавање, предавање, интерактивно предавање на, на конференцијата ќе биде со семени бизнеси. Разграничување. Во семејството, како да кажам, енергијата е насочена, или на, са на македонски немејто, flow of love. Добро. Проток на, на, на енергија доаѓа од любов. Да.
И тоа се, се вреднува според љубовта. Во компаниите според парите. Mm-hmm. И се, ако тие, зашто тука, нели, и овде е survival, ама survival во зависност од проток на љубов, а застој на љубов може да има, ако има запле, траума, нема пари, изгубил таткото работа, така, и тука протокот на љубов го нема веќе. Значи, тука имам, а овде се парите важни, за да обстои компанијата. И се, ако ти е семен бизнес, од љубов го правиш тоа, ама не си добар во менаджирање на пари, значи, се испомешано. Убаво каже ти рецепт за проб. Се... Со ризик да го искомплицирам пута милион во целава оваа консталација и системи, и флоу, и љубов, и енергија, каква улога игра религијата? Тоа е исто. Се како што е се друго обкружувањето, така и религијата исто. Значи, тоа се само сегменти што влијат на тоа како ти се носиш со тоа. На луѓе кои што ја имаат религијата како дел од својот живот, им помага, не им помага да се справуваат? Зависи тоа како ја вреднува, како може да му служи, а може би да е толку неосвестен, да кажеме, да само тоа да му зависи животот, нели? Мислам, не животот, туку начинот на кој што работи, и себе си да се ограничува. Например, што би било? Како треба, така ќе биде. Значи, не море ја ништо да превземам, така судбината. Како ќе ми одреди тоа? И сега, дали тоа како ми е пишан? Дали е тоа? Ама види, ја па имам една, како се кажа тоа, рефрейм, да. Да. На ова, што и да се деси, очекување лошо, ако е нешто негативно. Така требало биде. Супер. Многу полесно го прифаќам кога е негативно. Да, ама што значи? А, негативното, само на негативното му го назначуваш. Така требало биде. Да. Не би, на не би на што е важно тоа? Што ти научи од тоа? Тоа е важното. Што ти доби од таа ситуација, затоа што може да биде, ние не го правиш ти тоа така, меѓутоа да биде за се да викаме, нели, ете, ете, добро, така требало да биде, супер, нека се завршило, ама пак да се влегуваш во такви ситуации, стари не научиваш како ти доаѓаш до тоа што тебе ти постојано ти се случува. Така. Не, меѓутоа, супер е тоа, јас тоа го правам, затоа што тоа тоа е ослободување, затоа што имаш свесност дека некој работи, ништо не е случајно прво. Да, не можеш да речеме, не е у моја контрола, да. Зашо да си ја чукам глади, гам, добро, така требало биде. Ама кога го правиш тоа? От кога се си пробал? Да. Така, ева, тоа е разлика. А не уште од почеток да кажем. А не, не, не. Не, не, на крајот, на свршен чин. Не, не, јак момент. Ама е негативен исходот. И ја едноставно, добро, така требало биде. За мене, окей. Ама не да се откажеш уште пред да пробаш. Не. Тебе те разбирам. Тоа сакам да кажам која е разликата. Ако сум пробал све и е лош, не... ефектот е негативен. Да, у да. Тој ја кажа, викам, добро, значи така да, требало биде. Ке пробам нешто друго. Точно. Ама не застануваш. Не, не, никогаш. Е, па, тоа е позитивниот пример од истата ситуација. Ти ја учиш вака да нега... Да, а негативниот пример од истата ситуација, ако разбрав ја е кога, уште на првиот обид. На прва лопа. Е, не бидна. Не ми се ни пробува, вака требало. Да. Па еве и мајка ми тоа, така живеат моите, да. Што не се мача, скромни сме. Ние што мора сега јас? Значи, влага у жртва, изговори... Да, и пак не е до него, затоа што нема начин, не го гледа структура. Тоа, не го има освестено. Така, така, така. И тоа може би... Тоа е твојата работа, ствари. Да. Ги факеш би... за уши да ги протресеш метафорички. Да се освестиме самите ние. Да се разбудат. Сите ние поминуваме нес процес. Јас ја може да кажам, окей, може да се носам со нешто. Мот кај да знам што ќе се случува, како ќе се случува. Ама имаш освестеност, имаш знаење. Знаеш дека така со некој работи е време да ги пуштиш. Да. По живото. Значи, тоа се луѓе, така нели, некој што гледаш дека не ти е веќе, нели, таа енергија како што била порано, не ти служи веќе. Абе, станува како... вампир, нели, рековме, дозволуваш да те цица и веќе не дозволуваш. Ама до нас е тоа што не поставуваме граници, да, не кажуваме да. Не.
Исто е како со децава, што кажувам. Дали децата треба до 50 години, 60, уште да се свртени на кај родителите? Mm. Или треба со тек на време на да 14, научи... Да, го... да што е родителот? Да се потпрешта него. Ама вака да се потпрешта? Е, така да знае да те носи исто, ама и да те бутне. Пак од позади. Да. А не да те држи во некој заплет, затоа што може би нема однос со другиот родител, па нели? Те користи како... Несвесно, несвесно е тоа се. Апсолутно. Ништо не е со намера. Али лошо е за детето. Што да можеш да препорачаш вака за са некој ко мене што се обзема со темава? Да продужам материјали да, да предложиш. Да, што можеш да препорачаш од книга и материјали за читање? Две книги преведовме стручни, први на Балканот за системски коучинг. Значи, добро. Прекрасни како... книги, каде што токму ова ќе го осознаеш системите како действуваат. Кажи ги, па ја да си ги так, рип, има рип, на сајтот на страната на за NLP? Конференцијата. Не, за конференцијата ќе му го пратаме, ќе го ставиш. Okay. А на NLP сајтот? Да. На NLP Македонија, ја тој сајт го најдов. Конференц. На, аха, на конференцијава ги има книгите, валјд. А, сјаки ги промовирате. Да, со другите кои што сакаат да си ги купат, за вас е друга тема, меѓутоа може книгите да се купат на сајтот. Окей, окей. Да, две книги за системски коучинг. Една од англиски автор, а другата е од холандски автор. Ги преведовте на македонски? Зошто се две? Што обработува едната, а не другата? Едното е објаснување на системите без констелации, а другата е со практични констелации, како да работиш за тебе, со системи. Значи стручни. Двете ми требаат. Топ се книги. Ја тие книги имам нели своја прва акредитирана системска коучинг едукација на Балканот за да станеш системски коуч. Значи со тапија. Со сертификат, признат по светот, акредитиран сертификат. И во таа едукација јас ги препорачувам тие книги и една од моите клиенти, кој што има издавачка куќа, се пронајде во тоа и рече јас ги купувам правата и ги преведувам на македонски. А оригиналите се англиски? Оригиналите се англиски и холандски. Да. Ах. Холандски. Да, ма по супер е преводот, пошто она исто ја разбира проблематиката, да, не може тоа да го преведеш туку така. Сигурно нема да, како. Стварно, како е ситуација на Балкан, другиве држави околу нешто вакво? За коучинг многу. НЛП е општо, како да, е да си правите некои балкански релации са НЛП Македонија, да си прави заедно со НЛП Србија, или не знам како да, е на Балкан ситуација. Да, возможно тоа, јас така и почнав во Македонија. Ги има во Србија, ги има у да. Другиве држави. Дали су Србија поразвиени стопати, например, како у други бранши? Што значи прво поразвиени? Се поголеми. Е, тоа. Прво се поголеми и може да се каже дека се поотворени. Да. По добри се. Не, по добри не. Тоа, тоа мислам не, него да. Повеќе луѓе мислам да го прават. Да, посвесни се. А мислиш народот е поотворен за да, да се да. Аха. Има и повеќе луѓе што го работат. Поприемчиви се. Повеќе коучови валја се. Да. Приступачни. Е па НЛП-то во Србија почна во исто време кога ја почнав во Македонија. Исто и кросфитот почна после ама, Македонија. Таму има светски полак. Да. Да. Разбираш? Да. Ама во исто време почнав. Исто, исто. Јас си... И вамо, ама... Нешто има вода така. Има... Да. Сега, ти имаш тренирано и наредната генерација НЛП тренери. Да, да, има што си работат веќе во... Кое... И сега да речеме, утре ви доат наеднаш десетократно повеќе клиенти. Кој е капацитетот? Што би ти фалело за да може да се да. Прими наеднаш многу повеќе интереси, многу повеќе народ. Имаме ние нон-стоп групи, имам јас. И мене групите ми се распродадени месеци унапред. Зошто? Затоа што јас работам само со 10 луѓе. Ама тоа сам да кажам, да. Распродадено е, ама да. Како би било за да се отвори можност за повеќе групови? Да, повеќе тренери повеќе треба да има, да. Повеќе како а, тебе да има. Па има. Епа? Ма па се работат и они. Има, значи... Ти е плюс, значи, да, може. Имаат групи да. Од по 10. Ама да. Тоа се е во овој
НЛП цен институт центар. Значи НЛП-то може секој да си го работи, да си добие значи сертификат кој ќе се заврши, да си се акредитира во асоциација и да си го работи НЛП-то. Независно не независно фирма... од тебе. Е па даде. А, јас си идам кај тебе, си станувам НЛП коуч. И си бркаш работа. Си, јас си бркам работа, си водам групи кај мене дома. И има место со сите. Ти мислеше дека мора да е... Не зависи од мене. Да, така, епа, да. Епа, да, психијатар, како психолог, лиценца, да, зашто тераш, да, независно. Да, да, тоа. Јас така го разбрав. Тоа, еве, многу луѓе ме прашуваат, зашто не работиш, купи или земи, рентирај в голем простор, едно, друго. Ја не сум тој тип на тренер. Мене ама не... може нема толку добар ефект да има? Па, според мене не. Голема група. Ама во Србија е све така. Има зашто на 10 ги правиш, не е случајно, зашто не се 15 или 8. 10 и јас сум целосно посветена. Се мојата, значи, што е асистентка, стана тренер, ја обучив. Јана, сега Јана си го тера НЛП-то, нели? Јас си работам повеќе коучинг. Ти си коучес коуч, ствари. Да. Да, да. Ти ги коучаш коучевите? Да, имам са групи што стануваат коучеви, веќе има за сертифицирани коучеви во Македонија за системски коучинг, значи... Се шири стеблота. Да, се шири. Браво. За секој има место. Секој се наоѓа во тоа на свој уникатен начин. Ја не сум класичен НЛП тренер, по тоа се издвојувам и на светско ниво. Јас сум системик НЛП тренер, мастер тренер. Тоа значи дека јас, тоа е лично моја креација на НЛП-то, кај што внесувам семени системи и консталации. Значи, многу вежби од тие што се класични НЛП, кај мене се модифицирани со системски пристап и затоа пишувам артикли во Светската асоциација. Значи, е многу интересно, поразлично и помокно, затоа што, како што кажа, четирите полиња ги опак. Да. Да, холистички е пристапот. И тука јас се пронаоѓам, во тоа си го работам, тоа си доаѓаат. Луѓе си има промени, си функционираш, тоа е тоа. Си доаѓаат и компанији, си работиме, си уживаме, растеме заедно и тоа мене најмногу ме исполнува. А можам ја да направам и 50 луѓе, ама мене не ми е тоа филингот. И колку ти треба? Да, да. Буквално. Шо ке гониш, джабе? Еве, ке купам ше една кола. Кукја, уште ќе изградиш викендите. И? Нешто тоа. А колку треба да работам, да бидам зафатена цел ден за да го постигнам тоа, така? И за да не можеш да се избаѓаш у базенот за кој работиш да го направиш. Да, бе, да. Тоа е иронијата најголема. Знаеш што викат? Средната класа го менува светот. Не богатите. Mm. Богатите го загадуваат. Да. Mm. Зашто сад сите треба сме милионери? Нема потреба. Да. Дали е во милион? Убаво е да го имаш. Нормално. Ама која цена си ја плати? Ама не е необходно. Ама не е необходно. Убаво кажат и колку ти е доста. Тоа е многу луѓе со огромни бизнеси што ги кочирам. Мене ми исто тоа првото прашање. Колку е доволно? Ште колку треба да имаш? И шо ви кажат? Па не се збунува. Што тоа прашање? Зашто Канифе... Од едно друго. Endless Games. Во бубањот е квартал за кварталу по големите компанијата. Уште... Они дури се фураат на тој филм. Не, играта нема крај. Нема крај, да. Нема крај играта. Селце, тоа е тајната. И секој квартал треба да е поуспешен од предходниот. Да, да, предходниот, да. И нема крај. Тоа и тоа го пропусти светот. Да. И тоа е стратегија. Берза, акции, инвеститори, мора дивиденда, мора по голем процент раст на компанијата. Да, не е холистичен. Да. И сега вака, ако тераме, нели, ако гледаш уште 10... Одма ми дое неубо. Да, што ќе биде? А? Еве, за 10 години. Ке јакне ти его тоа? Ама не и со светот? А со светот? Ништо нема. Тој родител што е насочен, нормално, парите нема треба. Среќа таму. Парите се енергија. Точно. И се важни. И се окей. Потребни се и се добро дојдени. Не одлична алатка, неопходна во денешно време. Не, многу во каже енергија. Сега ти каква енергија ќе направиш што ти е од таа пара? Да. Како ќе ги насочиш? Да. За што ќе ги употребиш? Да, и за децава да им купиш поголем PlayStation. Пари, да, а да, пет играчки за нова година. Любов и внимание. Така.
Тој, детето да. Е срекно и дома нешто да се прави со играчки, а си работи. Аби има клип на интернет, пет да. Играчки му става на дете и далинско. За далинското се фаќа. Да. За клучеви од кола. Да. Па да, имаше наравочение, да. Не фрлај работи на пет играчки и си игра со да. Што сака. Да. Му треба да, внимание да. И љубов, да. Кој каже. И ти да се до него, тоа му е најважно. Е, тоа е. Да. Играчката е родителот. Играчката е родителот некад. А ние така да, ама тоа е балансот на его и душа е најважното. Дефинитивно. Да може тоа да, зашто ако имаш мало его, а голема душа, тоа што луѓе што редко кажува не, што се сам прави на себе за другите, да, не може да се заштити себе си. Имаш луѓе, мислам, да, со голема, имаш луѓе со огромно его, нема душа. Мала душа. И тоа исто има цена, едното и другото. Како да го најдеме тој баланс? Тие се тие што ги гонат процентите, нели, у компаниите да, голи. Да. Со големото его CEO. Да, да, сад, без, да, да без душа. Тие се ти. Каков лидер си во компанијата? Е, тука има еден сооднос, selfish, selfless. Да, да. 70-30, како беше? 60-40? Да. 60 selfless, 40 selfish. Да. Тоа еден... Друг... Да, да, интересно е тоа. Choose your enemies wisely се вика книгата. Да. За бизнеса како да, баш. Како да го изпочваме? Буквално, и вика, ако си па ти 100% selfless, не е убаво, ки те газат, да, си те на глагица да, качува. Да, ако е. Си па selfish, па ти ке се качуваш. Сори, идете го балансот, да. Браво. Тоа е, треба да го најдеме, тој баланс, ама тоа е процес. Не е тоа едноставно. Прво треба да се откриеш, нели? Што е тоа што си станал некој со мало его, а голема душа или обратно. Mm. Зашто, еве, ако гледаме и за иднината, нели, се ова што сега се случува, или како е родителот, или како поставуваат, или со што се стрема, следната генерација ќе го решава тоа. Да, па се тварно. Ќе плаќа за тоа. Да, да. Ехе, и така се врати светот. Генерациите уназад. Да. Са ние сме устари тие генерации што многу работи имаме сега повеќе свесност, достапност за секакви методи, што ние тоа веќе некако го менуваме. Го чистите. Малце, да, малце мрдаме, да, да, да. Да, да, да. Се одвојуваме некако, зашто ние сме сите врзани за некаква семена динамика и заплет. Работата е да се одврзеш за да се поврзеш. На друго ниво, да се поврзеш релацијски со луѓето, а не за со заплетите да играш некаква несвесна улога, само да нешто да порамнуваш таму. Несвесно е тоа. Например, како еден менеджер што дојде, што е тотално заштитник на неговиот тим во компанијата, значи прави се за тимот, само да биде нели задоволни. Бърнаут човекот доживува. Стари откривме дека тој станал заштитник кога татко му починал. Аха. Да, и тоа е, от таа улога не е излезен. Тој се уште заштитува. И... Па ти кажа прес, како ја почине, тоа менува улогата. Да. Тоа е тоа. И сите имаме нешто такво. Тоа може да биде така многу освестувачки за многу луѓе и тоа е поентата на коучинг конференцијата, тоа ќе правиме. Ке освестуваме работи без да споделуваш, нели? Еве, само што ќе се збориш за тоа, кај тебе веќе врти подсвеста, бара, да, нели? Па... Кој сум ја в семејство ово? Шо правам јас? Баш така јас се осекам, некако да. Освестувачки и фала ти многу за муабетов. Баш така, да. Очи отварање ми разбуди некоја љубопитност, многу ќе сакам да продолжам да си учам на ова. Така што фала ти, Ептен. А гледайте сега што се случува, така? Сите сме во некаква... Осекјате енергијата? Да? Се смири некако енергијата, body language-от ни е исти, некакво завршување, некое поврзување, некаква убава размена и тоа е тоа. Нашите тела се усогласуваат само кога се чувствуваат безбедно. И за крај, кај можете така. Најдат луѓе ако сака да те исконтактираат? Да те... Марина помош... Анчевска, сите социјални мрежи. Значи, о, е... таму... о, таму, не... па натака, телефонски броеви, се има на социјални. Ке има вебсайт за настанот, карти, да. Ако останат, што ќе остане. Да, 6 ноември. Ги чекаме сите оние кои што се насочени кон раст и развој.
Баш така. Ај тие што знаат се, исто можат да видат уште колку можат да научат. Тие што знаат се, нека знаат дека не знаат. Нема некој што знае се. Никој. Тоа е тоа, фала ти многу. Фала ти многу, Марина. Поздрав. Фала ви на вас. Чао. Чао. Ете. Топ. Леле, стварно пријака прича. Ептен, интересно беше. Ја мислам дека ова ќе биде онака...